Dame i gospoda, почитувани гледачи на телевизија Орбис, еве го тоа што го баравте, еве го тоа што го чекавте. Го чекавте 40 години. Групата Мадригали. Биле Шерденков, еден да. Од основачите на групата. Да. Како се случи? Помина многу времења, долг еден период повеќе од 40 години и така натаму. Да. Меѓутоа претпоставувам тоа се драги спомени, не се забораваат и дека уште се сеќавате на тие први почетни мигови. Како се случи да се формира оваа група? Ова група постои од крајот на 73-та година, почетокот на 74-та година, официјално. Во ова група имаше многу музичари кои се кажва ден-денес дека ја направиле ова група, али во потпон состав групата Мадригали, која остави трага во македонската рок музика, значи почна 74-та година, некаде. Пред тоа свиреа, мислам дека имаше една група Мадригали се викаја, во неја членуваше Тем со Благој Петровски штука, кој покасно во Мадригали беше. Бимбото и уште два тројца тие свира, мислам, 3-4 месеци свира по игранки. Мислам дека на еден настав беа во гимназија
и уште една гранка од свирија. Така мислам и то, толку му беше нивното работење. Така да после тоа Благој Петровски, заедно со мене, ја и покојниот Пажич Панде, ја образувавме комплетна групата Мадригали. Во таа група дојде Благој Тасески, потоа дојде Цане Николовски како пејач, а пред беше Благој Петровски, како ше реков штука, и беше пејач. Тој си отиде, што бевме приморани да направиме една аудиција, па да го замиме Цане Николовски. Кога дојде Цане Николовски, после тоа се случи да ни треба уште еден гитарист, па го зајговме Драган Карамфуловски Бојс. Групата почна да работи, првата снимка е направи македонски рок, така излезе на македонската рок сцена. Значи, групата Мадригали, некои многу, многу, многу други луѓе се препишува дека тие направиле групата Мадригали, кои воопшто ниту членувале, ниту биле во групата. Значи, во потпол состав групата Мадригали беше која излезе Миле Шерденков, Цане Николовски, Благој Тасески, Драган Карамфиловски Бојс и Томе Георгиевски Шкипот. Тоа е моментално Австралија. Таја постава на групата, покрај во Македонија, на гитаријади, на разни концерти, со освоени први места, со снимање снимки за македонска телевизија, тогаш, веќе тогаш почнува дури и телевизорите да излегват во црно-бело техника, што нема луѓето и телевизори што се вели збору да гледат. Ние, како група Мадригали, тогаш излеговме прв пат, мислам. Тоа беше почеток во 74-та година. После тоа имавме настапи, правевме проби нон-стоп, работевме концерти, бевме на Зајчарска гитаријада, освоивме пет први награди, поканати бевме да снимаме албум, CD во РТБ Белград, на емисијата веќе уз радио, една композиција имавме Македонија, која беше многу голем хит, беше се пушташе скоро цел месец, беше на топ листа на прво место. Потоа настапи во Нови Сад, во Сараево, во Скопје, низ цела Македонија. Потоа имавме наживо концерт, исто тогаш популарни групи, како што беа да речиме Лепи Сол, Пул група, Тор група и многу други групи. На гитаријада во Кочани освоивме прво место. Значи, тоа беше златниот почеток на групата Мадригали. Па натака продолжи да работи со многу голем елан, што постигнавме, мислам дека, како прва рок група, излеговме надвор од границите од Македонија, што не знаја, што имаме свирено со Златни прсти, со Галија, со Бумеранг, со многу познати групи што свиревме во екс Југославија. Песни се како цвеќе, пејте со нас. Пие се љубов,
Тасевски Благој. Благоја, дали кога наумивте да формирате една ваква група како што беше групата Мадригали? Вие пред тоа се дружевте сите, бевте другари, бевте пријатели, бевте соседи или сосема случајно така влеговте во музиката и ја создадовте групата? Па бевме колеги тогаш. Ја свирев во други групи, како деца се беревме, свиревме игранки, знам таму. Кога еден член од групата Мадригали се замина, 75-та година, ме повикаа мене и така продолживме да работиме и да стварваме своја музика. Да се работи во вакви групи не е така една лесна и едноставна работа. Разни карактери, разни, речам, потреби во животот, најмногу бидејќи станува збор за млади луѓе, желба една за покажување, да, за потврдување, за лидерство и така натаму. Имавте проблеми на тој план, така, за кој колку повеќе ќе се докаже? Абе, тогаш бевме деца, ентузијазма беше голем. По цел ден пробавме по визбите, баравме место за проби. Од сабајле до вечер пробавме своја музика, творевме. Така, за нас тогаш не беше тешко. Сега е потешко маца. Другарството се, да, беше најважното. Тоа беше, не, дружењето најважно. Се сеќавате прва песна која се собравте, значи на првата проба? Која беше таа мелодија што одсвиривте, што сакавате да ја наметните како хит, како билик на оваа група? Па се сеќавам на првата, не прва се, може не беше, или на проби кај Панде Пажич, покојнија, кој е турист, во визбата кај него пробавме. Индекси беа тогаш во... на врво на славата, така да речеме. По тие фестивали вадевме песни, да свиревме забави, тоа што зовет овој средношколски забави во офицерскиот дом. Вадевме песни од Индекси, која беше тоа се нова. А ти си им била најпосле. Она друга. Бацила е све кроз реку. Е, Нана е најпоќе се чека, се сеќава на таа песна, на некој фестивал се ја изведува, па ние одма другиот ден ги вадевме песните и ги свиревме на игранките. Се што беше актуелно. Или како беше, како беше таа првата мелодија, неколку акорди може да се... Не, таа е од Мадригали, од после, тоа е наша композиција од Драган Карафиловски Бојс, Млад Ерген. И така натам. Значи помина доста време, повторно се заедно, е сега, може би тогаш не размислувавте колку време ќе бидете заедно. Ама сега сигурно се раѓате назад и се прашувате како издржавме толку време да бидеме заедно, но уште повеќе, па како издржавме да не бидеме заедно толку години? Па долги години не сме заедно и се ова идеја беше на... Па најпоќе застугиме Шендеро тука. Тој така, да не се обери пак. Така, дојде само некоја иницијатива, не знам како се случи тоа. Да се собериме. Не повикаја лани на по повод Трајче Бубњаро нашио на Буб од К-15. Брат Бубњар ни беше тој, пошто почина тој, ето веќе две години и поќин. И јубиларно почна се прави гитаријада во Кавадарци.
по... И така не викна Бубо нас, дека тој беше со нас бубнер, со нас почнат, со нас првата влезе во студио да снима со нас и не повика и нас. И тоа беше како една причина така да се собериме. Така почнавме, па дојдовме на идеја послете културно-бителско лето, така им проект направивме, понудивме, па така испадна добар, па ето имаме таа чест да, да го затвориме културното лето. Многу микрофони, ама за мене и за вас сигурно е овој интерес, е телевизија Орбис. Ова е емисија Тава Галерија, предпоставам дека една од доста гледаните емисии. И токму заради тоа ми е драго, не е необично мило што имам можност да поразговарам со Сане Николовски. Третиот човек од групата Мадригали, меѓутоа не инструменталист, човек или повеќе интерпретатор, така солист, така? И како е сега подобро да бидеш да со инструментот врака или пред микрофоните? Се знае пред микрофоните, да се види. Јас не сум многу инструменталист, јас свирам флаутера за кеф, ама понекогаш и сакам да видам така со да излезам понекогаш со инструментална музика. Како цар се включи во групата? Па тоа беше од најја ти отиде, некој ти предложи, групата, ти понуди нешто. Јас како се сеќам, 75-та година беше. Јас по многу пати одев по парко со гитарата. Тогаш беше традиција се береме во парко да свириме. Миле Шерденков и Пажич Панде беше. Ме слушна како пеам и ми рекла: "Дојди ти со нас да видиме да на разлас како ќе пееш на озвучење." Отидов таму.
u Себенди са пење, ба се сеќаме на песна, беше од Мишо Ковач, мој пев, и рече од утре со нас ке почнеш. Така беше тоа. Така почна дружина. И колку години траеше тоа дружина? Па, ко почнахме од 75-та година до 80-та, после веќе групата Мадригали се префали со друго име, Трн Волко, си изменено кај члена. Постојањето на групата или вокално-инструменталниот состав Мадригали беше во време кога имавме невидена една конкуренција на вакви групи, не само на просторите на Југославија, туку и во Македонија, па и во Битола имаше многу групи, да не зборувам во светот. И не се уплашивте во некој миг, да речемо, една таква голема конкуренција дека може да функционира на ваква група? Па, имавме конкуренција, наистина, доста. Немаше да се плашиме, ние си тераме свој стил на музика, тие друг стил. Например, ке кажам за Бете Топ, тие свире джез, рок, некој, ние свиревме мотиви од фолк мотиви, рок, чисто рок и рок. Во тоа време беа и Гром, ни се придружија како. И Лепи со во тоа време исто така беше, ден за ден. Ни така, Пу исто така, заедно настапувавме на гитаријадите. Немаше да се плашиме тоа што тоа време. Хорошо, со се конкуренцијата, да. Може би беше и по-стимулативно, да чуе, кога има конкуренција, човек повеќе да стои, да работи, да биде по-квалитет. По-млади, мислиш само на музика, се ствараш, тоа е. Та не, пеевте разни песни од разни автори, ми тоа имаше некоја ваша, таму имаше доста ваши песни, што ги правете? Да, имаше доста наши. Во тоа време имавме многу наши песни и свиревне и друга музика, претежно странска музика. Од Стив Вондер се сеќавам, од Deep Purple некои работи свиревме, Rolling Stones и така беше некој. Мислам, многу време па ми не знам кој репертуар беше да бе. Пошто колку време се видовте со другари веќе? Така, помина доста години. Пошто колку време се гледате, се сеќавате? Или и порано се сеќавате? Например, со Бале свиревме во групата Елита. И ден-дене свиревме. Се среќававме стално и со Миле, многу пати правевме проби, снимав негови песни, пев по фестивалите, забивавме награди на Интерфест, се сеќавам, во Скопје, зедавме трета награда, на фестивалот во Охрид исто така, зедавме награда, му пев негова песна. Стално се среќававме. Ова нешто друго. А некоја ваша лична песна создадовте за тоа време додека бевте и која би е тоа да ше ми една најсаканата? Претежно композитор беше Драган Карафиловски Бојс и Миле Шерденков. Тие компонира драга песна, сите ми се драги песни. Со најповеќе, но првата песна што ја почнаме, која станавме популарни, беше Македонски рок и Здраво младите ми ја најдраги песни. Весели песни, хит песни беа. И други има. Што сакате повеќе? После толку години поминати во светот на музиката, денес кога речеме да сте на почетокот од кариерата, што ви посакале повеќе да пеете? Ова што е забавната музика, рок музиката или народната наша песна? А од народната која? Повеќе старогранската или новата музика? Добро, ние почнавме со рок музика. Ја сакам сите музики, например, рок и рол, обожавам многу. Постојам кога завршив на оваа фолк музика, рок музика, почнавме на фолк музика, сварав ни таму хитови големи. Сите мене правци на музика ми се драги, сакам сите да ги пеам. Ова наше поднивје мора да бидеш интернационален, се да пееш и да свириш. Повеќе сакат народот, ми да, да. На повозрасните лиѓе, меѓутоа на времето беа слушани доста овие рок музика, да беше популярна музика. Така, сега, не знам колку да речем. На времето само тоа се слушаше, се сеќам, цело време ќе свириш рок и рол, на крајот се свиреше само три народни песни, Швидрите ми чалги, Јованки, Јованки, Норо и толку. Битола моја е град за твој
тој е градот смишна моје. Тој ми дари чуден свет, сино небо црвен цвет, едно моме сретав јас, стрекен су во овој час. Подсетуваат овие акорди на нешто во шовешо. Па и сечоци од разни комбинација. Да. Не од нашите, мислам, песни сега што ги свириме. Меѓутоа сега се тие обработени песни во со нови аранжмани, многу подобро направени за условите, тогаш немавме вакви можности. Имавме, сакаш ми името и презимето? Дамевски Љупче. Кога се вклучите во групата? Малце подоцна, така? Јас се вклучив после 7-8, мислам, години покасно. А пред тоа каде? Пред тоа јас бе во Бетето. Таму бе член. После се вклучив со нив. Мислам, тоа членува Милеше Деко, Вале, Сане, Бојсо. Хајде се подсетиме малку. Миле, спомна нешто. Пред да дојдете во Мадригали, во Битола имаше уште неколку вакви. Да. Сите беа квалитет. Сите, точно. И ние на сите вака по една емисија да ни посветиме, да се вратиме во тие убави времења на музиката. Да. Кои се други, се сеќавате добро, кои се други групи тогаш функционира? Мислам, најквалитетни се Реален, да видам беа Мадригали и Бетето. Се, таа е вистината, мислам, за тоа време, 40 години се во прашање. Не е тука промаши, немаше групи. Немавме ни услови, ние за да купиме инструменти, да тие се беревме во Визби, работевме нек примитивно, да кажам. Сиромаштија, беда за инструмент. Па така беше времето. 40 години во прашање. А што ве донесе во групата Мадрига? Што одлучи да се приклучите на група? Па убава музичка свират. Хичина се добри, за разлика од стилот на Ветето, тоа беше некој джез рок со, мислам, потешка музика, несватлива за, да речиме, за обученот народ. Меѓутоа овие се певливи песни, хичина, сега ги преработивме, за да четврти се спремаме, ќе биде топ. Дали, речам, овој повод, со овој повод завршува приказната со Мадригали и продолжувате понатаму? Шибаме. Додаље. Во четврта и додека не, има здрави. Тераме, ќе снимиме нови песни, спотови и така натаму. Да. Сега ние да одбележиме 40 годишни јубилеј. Е, уште едно прашање. Да. Која таа од бројните композиции мелоди што ви пеете, што ги свирете, така би останал најмногу осетјавање? Платија на дупла и марш да те нема. За мене. Да. Пошто јас со таа песна влегов, мислам во групата и јас се снимав. Да. И како е тоа марш да те нема? Значи, ама, после то, малко... треба со ритм. Само неколку акорд да видиме. Yeah.
Dobro, znači ova je, moraš da te nema. Da. E, mene neka me nema, ti imam ušte nekoj razgovor da ona pravi. Devojko mala, dojdi se ga pa za mi, sakam, sakam nešto da te prašam, sakaš li da se vozime so bajtom, sakaš li da se vozime so bajtom. Ej ti, devojko mala, dojdi se ga par za mi, sakam, sakam nešto da te prašam, sakaš li da se vozime na metla, se ga čuj, moderen je toj nov štos, štom te mine ovoj den, so pajko ljasnje dojnja da te zema. Вели музика, ова одлично ако си. Меѓутоа тоа е музика што ги обседна младите во времењата на назад. Не знам колку е сега тоа популярно, колку е тоа слушано и така натаму. Меѓутоа еве уште еден разговор со уште еден член од групата Мадригали која по 40 години повторно ќе се представи пред битовската јавност. Сите со нетрпение очекуваат да се случи тоа, бидејќи не само групата, не само членовите на групата Мадригали, туку сите што растеа, тие генерации млади луѓе што растеа, сака да се вратат во тие времиња и да кажат, да речеме, односно да се сетат на мелодите кои што тогаш беа доста популарни. Мој следен соговорник е името и презимето. Стојчевски Љупчо. Љупчо, вие сте, гледам, релативно помлад од сите други членови на групата. Кога вие се вклучивте во групата и како се случи тоа? Имаше, да речам, избор и да бидете член на која друга група. А зошто токму во Мадригали? Што беше тоа што пресува? Па вака, момците од Мадригали, што да го се реформира пред некој време, значи по повод овој концерт,
и едноставно ме повикаја да се приклучам, пошто Драган Карамфиловски Бојс во моментов изгледа не може да дојди. И јас со задоволство прифатив таа работа, пошто уште како мал ги знаев, ги слушав, ги пратев и ми е задоволство едноставно да учествувам во овој проект. Се сеќавате, а пошто најмногу се сеќавате, која ќе се речи, зборот, мадригар? Како, како една од првите битолски и македонски рок групи. Да. А на некоја од тие изведби на мадригалите пати? И јас бев мал, многу малку се сеќавам на... Само, да, ма, покасно гледав некои снимки, слушав некои снимки од нив, ги знам сите ствари во главно. А нешто посебно не се сеќавам, бев доста млад кога свиреа тие по тие. Да. Бевте млади, меѓутоа и вие и ние сите помалку бевме нешто помладат колку што сме сега, но пораснавме, израснавме и еве се имаме повторно средба да се сретнеме со оваа група која што остави силни траги во македонската, битолската, да не зборувам за битолската музика, меѓутоа беше група која беше позната и на просторите на поранешна Јуславија. Кога имаше невидена една конкуренција, многу познати рок групи и така натам. Знаевте вие за тоа време, тогаш еве сега да речеме и сега се сеќавате на тоа време на некои такви групи? Малку се сеќавам, меѓутоа покасно кога разбрав и кога ги слушав тие и гледав тие снимки, само знам дека тие во тоа време беа тие две-три битолски, уште беа Лепи Сол, Ден за ден и Јуславија, уште некоја група да речеме Бете Топ исто од овде и уште некоја југословенска да речем рок група. Благое Димитриевски.
Уште една стоп. Ај се да поразговараме. Кажете ми како се случи да се дружите со овие прекрасни момци, влюбеници во музиката? Прво да кажам, имам голема чест што ме повика да видам дел од нивната екипа. Јас нив ги памтам, Мадригали ги памтам, бев многу мал. Прв пат се сетјавам, кога ги видов во Претор, бе големи шизици. Така, ше времето. Ги видов во студент летовалиште. Да. Јас бев, да, основно можда, седмо деление. И се сетјавам тама на една игранка ги видов. И така, имам голем печаток од тогаш. За нив и така има нивната музика беше да речам рок, меѓутоа комерцијален и лесно така впибив звучи и тие беа печатоците тоа време. После меѓутоа знаеш тоа време имаше и некоја ние слушавме повеќе и странска музика. После тоа па немаше на македонската естрада нешто така, некој голем избор. И така, што ви кажа. Мадригалите свиреа, младите шизеа во тоа. Да, чупиња да. Колку сакаш, имаш околу тие млади момчиња, тоа што убави си патишни. Така и долини беа. Да. И долини беа. Кажете ми сега, дали нешто што навистина силно ви остана во сеќавање. Можете да одвоите нешто што е тоа? Нивниот звук, нивниот имидж има е така. Добар имидж има е тоа, беа да речам личе на вака на бело дугме личе. Така со нивниот имидж, со несувањето, точно фолклорни елементи, така. Уште побогат нивниот. Така. Нивните изведби така натаму. Дали некој сте скаравте? Не сум шумал работи, се скаравте некој така, се расправате некој. Не си имаме скарано, не сум многу време со нив за да се скарам. Меѓутоа не, има многу добра така, работна средина со групата. И сите ми се познаници од многу одамна. Сите членови. И така, сега сме и комши па цане. Да, да. Тешко е да се свири на нови инструменти. Нови инструменти што го сакате? Не. Ништо не е тешко. Не. Се сака многу. А што значи се? Тапаните што значи во однос на сите други инструменти? Па тапаните. Таму да. Што е улога? Па во рок музика да може да е основа. Ритмот е основа на рок музиката. Така. И ако има добар ритм, добра секција. Ако грешите вие, грешат сите, да? Па, така некако. Ако сите сега тоа. Ама ние, Мадригали, познаваме само по нешто убаво. Да, да. Беше прекрасна една временска сезона. Бевме помлади, сакаме оваква музика, меѓутоа сега ќе видиме колку сега можеме да ја сакаме, да ја слушаме оваа музика, тоа ќе го видиме на концерто што престои. Да. Thank you.
jeftini ženi i jeftini vina, sje lažni, da, da, da. Voseko je kjoše, voseko je teska, ti ima. Platina dupla i mrš da te nema.